Бугарија ќе стави вето на пристапните преговори на Македонија со Европската Унија ако до јуни не проработи Заедничката комисија за историски прашања. Нова закана од европратеникот Андреј Ковачев од партијата ГЕРБ на премиерот Бојко Борисов. Тој во изјава за Еурактив вели дека е против стопирање на работата на комисијата поради изборите во Македонија. Ако до месец јуни не проработи историската комисија и властите во Скопје продолжат со фалсификување на историјата, Бугарија нема да даде согласност за започнување на предпристапните преговори. Ковачев се осврнува и на прашањето за Гоце Делчев, за кое запнаа преговорите меѓу историчарите. Европратеникот вели дека за Бугарија воопшто нема сомнеж дека Гоце Делчев е бугарин, но дека во Скопје се настојува на тезите дека се борел за независна Македонија. Изјавата на Ковачев следува само еден ден по онаа на бугарската министерка за надворешни работи Екатерина Захариева, која рече дека македонскиот јазик настанал во 45-та година на база на западно-бугарски дијалект. Таа исто така рече дека Македонија треба да ја признае историјата, а Бугарија реалноста. Македонското МНР во овие изјави не гледа причина за протестна нота. На прашањето на Алфа дали ќе се реагира, МНР со одговор. Заштитата на македонскиот идентитет, процесот за пристапување кон Европската Унија и добрососедските односи со Бугарија не само што не се меѓусебно исклучиви цели, туку се целосно комплементарни интереси. Во одговорот на МНР се вели и дека владата останува посветена на добрите релации со Бугарија преку имплементација на договорот за добрососедство.